Војната во Украина покажа дека политиката на отворени врати на НАТО беше историски успех кој обезбедува траен мир и безбедност на целиот европски континент. Аналогно на тоа, сметам дека проширувањето на Европската унија ќе ја зголеми безбедноста и ќе ја консолидира демократијата и затоа на сите форуми и средби со нашите меѓународни сојузници и партнери истакнавме дека е од исклучителна важност за Северна Македонија да започне преговори за пристапување во Европската унија без натамошни одложувања. Работевме на тоа и се усогласивме со нашите партнери во Европската унија дека проширувањето со Западен Балкан како никогаш досека е геостратешко прашање. Овој став го делат земите членки на Европската унија. Во меѓувреме интензивно се работи на превод на правото на Европската унија. Ги правиме неопходните согласувања со националното законодавство и други документи што се од важност за да бидеме на брза лента кога ќе започнат преговорите по поглавје и да ги затвориме колку што е можно побрзо.